Денес имаме средба со здравствените работници од Битола, каде што ја промовираме нашата изборна програма, бидејќи здравството во изминатите 5 години навистина го допре дното. ВМРО-ДПМНЕ со својата погрешна политика направи од здравството да се незадоволни здравствените работници, да се незадоволни пациентите, да нема доволно лекови, да нема доволно материјали. СДСМ во својата изборна програма за Битола нуди нов диагностичко ургентен центар, бидејќи на Битола тоа и треба и Битола тоа го заслужува, со што ќе биде офатен цел овај регион. Нудиме во првите месеци од изборот на новата влада да се покачи капитациониот бод за матичните лекари, стоматолозите, за гинеколозите за 5 денари, ќе обезбедиме лекови за сите граѓани, бесплатно, односно здравство без партиципација за сиромашните граѓани, за пациентите и децата до 14 години. Здравството на вистина треба да се врати на вистинскиот колосек, бидејќи цунамито кое го зафати во изминатите 5 години е на штета исклучиво на граѓаните на општина Битола и Република Македонија. После 5 јуни граѓаните ќе имаат и подобро здравство и подобар прием, ќе имаме позадоволни здравствени работници, а пред се пациенти кои ќе добијат на време своите услуги.